Вие треба повеќе нас да не сватите, пошто и вие сте замешани во сето ова. Сите прилики сме до вас. Ете така. Штитиме законите на Фала. Ставете си маски, собирањето знаете дека е забрането. Во возила доколку бидете не повеќе од двајца, ако сте фамилија може да бидете повеќе ете така. Значи да ги Залудни беа обидите на полицајците да им укажат на насобраните граѓани дека се забранети поголеми собири и дека задолжително треба да носат маски и да одржуваат растојание. Овие сцени се случуваа на паркингот во близина на Скопскиот саем, каде група од 20 на луѓе нестрпливо чекаше да тргне на протест пред владата. Денеска тука се собравме спонтано за да одржиме еден протест, да го изразиме нашето незадоволство против веќе 75 дневниот и нови 15, тоа ќе бидат цели 90, значи 3 месеци карантин, вонредна состојба и полициски час, кој што еве се навестува дека можеби пак ќе се воведе. Нема организатор на протестот, значи се случи ивент на социјалните мрежи и едноставно еве мене ми е многу драго дека луѓето дојдоа, сега одиме пред влада, се надевам и таму ќе уште повеќе. Добро опремени со реквизити за на протест и на китени возила, демонстрантите се упатија кон посакуваната дестинација. Пред владата ги дочека друга група граѓани, но и полициски кордон. Демонстрантите ги развиорија транспарентите и знамињата, а пред присутните испратија пораки против поставување 5G антени, коронавирусот и вакцините. Не смеат луѓе да се стават на вентилатор. Најчесто умираат. Не го кажувам тоа јас, тоа го кажуваат стручни доктори. Истите тие доктори кажуваат дека носењето на маските и ракавиците е небулоза. Ние сме сите здрави луѓе и нема да дозволиме. Вакцини со отров и ви го знаеме планот и нема да дозволиме. Многу интересен момент е што добро, точно пандемија, смртност и така натаму, за оние, не знам што се техничари, монтажери кои што местат 5G мрежа, навечер во недела, без маски. За нив дали има пандемија? Или они имаат специјален имунитет, имаат од вакцината на Бил Гейтс примено? Значи многу институции во светот го кажаа своето дека короната е измислена. Дека ова е план на глобалистите како да не натераат да бидеме робови како овци во трдо ставени. Велите, не верувате се сомневате во коронавирусот. Дистанца сепак држите маски. Држиме ради полицијата. Заради полицијата да ги И ради народот да не страда никој, да ги заштитиме, да не ги кажнува. Како ги поврзувате корона, 5G вакцини? Сето тоа е поврзано. Еден инженеринг. Короната е настаната од 5G-то во Бухан. Истото овдека се прави ноќно време, се кријат екипите кои ги прават, и тоа екипи од Бугарија се донесени, не македонски екипи. Не се плашам ни од казна, не се плашам ни од корона. Таа казна што ќе ја пише, кога ќе се открие вистината, некој ќе биде тужен и ќе одговара. За која вистина зборувате? Вистината дека короната е измислена пандемија. За да се доведат сите држави во светот во економски колапс, за да дојдат банкарите, екипата која што не владее многу години уназад со целата планета, да ни понуди решение финансиско, со тоа што да не задлабочи до крај и да не можеме никош да се одолжиме кон нив. Речиси сите демонстранти носеа знамиња, шалови, па и чадори со патриотски символи. Па ги прашавме зошто ги носат овие обележја на протест против 5G и мерките за коронавирусот. Знамето е на Македонија, ова е првото знаме на Македонија, тоа што е сега знаме, тоа е формирано со посебни уредби и причини. Ние си го знаеме кој е нашето вистинско знаме. Нашето знаме се вееше и на парадата во Русија. Пред владата се задржаа околу половина час, бидејќи интервенираше полицијата со наредба групата да се растури. Не било дозволено собир, по кој основ? По кој основ не е дозволено? Уа! И покрај негодувањата, демонстрантите заминаа во колона возила на најавената маршрута низ Скопје и порачаа дека идната недела повторно ќе се соберат, но десетина граѓани одбија да си одат пошто дојде до конфронтирање со полицијата.
Од МВР соопштија дека освен човекот кој беше приведен, против 7 лица поднеле пријави за непочитување на уредбата и мерките за јавен собир и групирање.